германски инвеститор заинтересиран за искористување на рудата што ја содржи старото јаловиште кај пробиште, дознава телевизија 24. Неофицијално се работи за истата компанија што е во постапка за купување на рудникот Стрмош, а чија продажба чека само на виза од надлежните институции. Од општина Пробиште потврдуваат дека има заинтересирани инвеститори, но не откриваат за кои компании се работи. Во неколку наврати се разговараше со надлежните министерства, се формира веќе работна група да конечно санацијата на старото јаловишна депонија биде реализирана, односно да го затвориме како проблем и повеќе да не биде загадувач на општина Пробиште. Првичните анализи покажале дека процентот на олово и цинк може да биде економски исплатлив за преработка. Сега се чека на новите резултати. Ова би било трет обид да се најде концесионер за некогашното хидројаловиште на рудникот Злетово, откако претходните два јавни повика пропаднаа. Се дава на некој начин приоритетно тоа да видиме, зборам, економски бенефит за општината, за државата, доколку е тоа возможно, доколку не, кој ќе заврши фазата на испитување, кој ќе го кажат својот одговор инвеститорите, веднаш ќе поминеме во фаза на реализација, односно рекултивација на јаловишна депонија. Пред 8 години Министерството за животна средина изготвило основен и изведбен проект за ремедијација, за чија реализација според тогашните технологии биле потребни околу 4,2 милиони евра. Но потоа предност е дадено на идејата за повторно искористување на јаловината во технолошки процес, пошто би следел процес на ремедијација. Досега државата не успеа да најде пари да го реши најголемиот загадувач, што со години ги труе жителите на Пробиште преку воздух и вода и се смета за една од причините за зголемување на болните од карцином во општината.